Станува збор за Виа Ферата, алпинистичка насока која е опремена, значи, обезбедена со посебна опрема да може да ја качуваат, значи, рекреативци, луѓе кои имаат авантуристички дух, сите заинтересирани, сите оние кои сакаат да уживаат во авантурите на планина, особено во национален парк, да дојдат и да пробаат да го искусат ова искуство. Виа Фератата е долга 500 метри, меѓутоа има три излези од истата, така што оние кои што нема да можат физички да го издржат целиот напор, многу едноставно можат по безбедна патека да го напуштат во извесен дел качувањето. Услови за подобрена рекреација во Националниот парк Галичица, при што посетителите ќе имаат можност да видат дел од природните убавини, пределски и пејзажни вредности, но исто така да се чувствуваат безбедно, бидејќи јавната установа оваа работа ја реализира во соработка со Патагонија и службата спасителна од Охрид. Ќе продолжиме да ја развиваме оваа зона, со проширување на содржините, составање во функција на прв планинарски дом во високата зона на паркот, така што се движиме кон комплетирање на понудата за што повеќе и подолго да ги задржиме туристите на територија на паркот.